Ајде, еве, за репер да не го земаме Заев, 59.000 гласа. Но Ковачевски бил избран со 37.000 гласа. Сега Филипче со 18.000 гласа. Зошто не се доближувате, еве, барем до бројките за Ковачевски? Она што ние сме задоволни е дека сите регистрирани членови покажуваат своја активност и покажуваат дека и процесот на консолидација е финиширан, меѓутоа и довербата се враќа помеѓу членовите. Вие приговарате на текот на истрагата која што ја води јавното обвинителство. На чело на таа институција е човек избран со гласовите на СДСМ и ДУИ. Прашањата за таа работа треба да му се постават на Мицкоски. Како Мицкоски пред нешто повеќе од 4 недели заговараше улични притисоци и пресметување токму со лицата од јавното обвинителство, вклучувајќи го и именуваниот, за одеднаш, одненадеж, бидува задоволен од начинот на кој што Коцевски работи. Е, каде е проблемот, кај Мицкоски или кај Коцевски? Овде треба да му се постави на Мицкоски прашањето дали неговото задоволство потекнува од тоа што истрагата не се води во текови кои што одат во насока на нотирање, на детектирање на одговорните од Министерството за внатрешни работи.